Томе Петров, самохран родител од Оризари, 7 години живее со своите две малолетни деца без никаков месечен приход. Петров со својата сопруга се развел во 2005 година. Судот му ги додел децата по барање на мајката, која и претходно не покажувала никаков интерес за нив. Сега синот има 14, а ќерката 12 години. Одлични ученици, но не можат нормално да живеат и да се образуваат со парите кои татко им ги заработува. Ова им е четврто живеалиште по ред. Живеат во 10 квадрати кои нивните соседи од милосрдие им ги отстапуваат. Од социјалното не дошле да ги видат, но затоа му рекле дека помош за него и децата не го следува, бидејќи е наследник на кори и шума во планинското село Безиково, оставени од неговиот татко. За апсурдот да биде уште поголем, тој воопшто не е наследник на имотот кој треба да го дели со браќата. Тоа е наследство 25 километра у планина горе. Нема пат, нема струја, нема ништо. А не ни е поделено судски и не можам ништо да користам. И ош се води на татково име, а може иште 50 години ја да не го наследам тоа имање. Алиментација не добива ниту од поранешната сопруга. Вели, помош не бара од институциите за него, туку за дечињата кои ни криви ни должни станаа жртви на инсистирањето.